Дедо Мраз за Нова година реши да појде кај Црвенкапа. Приказната за Црвенкапа сите ја знаеме, стеи многу одамна. Ау, јас се збунив. Како почнуваше? Чекай, се сетив. Приказната беше за едно девојче што си имаше едно црвено капче, толку убаво и стоеше, и таа почна да си ја носи секој ден. И сите почнаа да викаат Црвенкапче, Црвенкапче, и повеќе никој не се сеќаваше како е нејзиното вистинско име. Така беше приказната. Па еве, Црвенкапче, внимавај, оди само право по патот кога ќе одиш во шумата. Зашто внимавај, таму живее страшниот волк. Нешто се случува. Погледни, почна да паѓа снег. Црвенкапче, погледни, на твоето палто се залепила една убава бела снегулка. А ти мора да си некоја црвена снегулка. Која си ти? И од каде доаѓаш? И каде одиш? Јас не сум црвена снегулка. Јас сум Црвенкапа и одам кај баба ми да ја честитам новата година. Нова година? А што е тоа нова година? Тоа ти се вика кога ќе помине понеделник, вторник, среда, четврток, петок, сабота, недела и уште многу пати, така и ќе помине една година, па таа старата година ќе си оди, доаѓа нова година. Сега ме разбра? Да, сега ми е многу јасно што е тоа нова година. Мајка ми сплете капа за зима и на неа неколку снеголки има. Баба пак ми сплете голем топол шал, а на двата краја има снежка мал. Многу сакам снег, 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 сребрените белуги кога се воле. Зимата е убава кога снежна е, волшебен е уметник што делови се. Многу сакам снег, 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 сребрените белуги кога се воле. Зимата е убава кога снежна е, волшебен е уметник што делови се. Леле, колку прекрасна песна, другарчиња. Дали ви се допадна? А танцот? Танцот. Па вие, смешко, снеголке, многу убаво, леле, ама лесно танцувавте. А ти, Црвенкапче, и ти исто, леле, колку прекрасно, многу убаво танцуваш. Ајде, ке сакаш ли да поиграш со мене? Почекај, зајко мој мил. Сега мене не ми е до играње. Го изгубив патот до мојата бабичка. Може би, зајко, ти знаеш каде е вистинскиот пат? Па не грижи се за патот. Сега јас ке те развеселам, ке го повикам целото мое семејство. Сега ке ти ги кажам сите поред. Татко ми Зелко, мајка ми Пувка, дедо ми Мустак, баба ми Роза, брат ми Клапуш, сестра ми Брза Зборга.
замина и никой не ми кажа къде е истинският път. Помогни ми, зайко. Колко убава црвена капа. Како се викаш ти, црвена убавице? Се викам Црвенкапа. А ти мора да си волкът? Ама въобще не си страшен. Навистина не си страшен? Да, и аз сум волкот. Волкот од зимската шума. Воопшто не сум страшен. Чекай да те прашам. А ти што правиш тука сама? Волчко, не грижи се. Може да се фатиме за рачиња и да одиме заедно по криволистото шумско патче, да ми покажеш каде е вистинскиот пат? Може. Ајде, црвенкапче, ајде, одиме. Повелете. Дојдовте во волшебната шума на Дедо Мраз. Овде ние ги чуваме сите ваши обави, прекрасни писма, што му ги пративте на Дедо Мраз. А тој ги разгледа и многу ве пофали. Многу сте биле умни. Но јас цело утро го барам Дедо Мраз, а него го немам. Не знам каде. Ајде, Волчко, ајде да го најдеме Дедо Мраз. А знам дека и нашите другарчиња сакаат да го најдеме Дедо Мраз. Помогни ми, Волчко. Кој да го најдеме? Кој пита со праз? Волчко, па каква пита со праз? Ние ќе го бараме Дедо Мраз. Црвенкап. Да, бе, мене ми текна. Сега, јас и Црвенкапа ќе одиме кај баба и таму ќе пречекаме новата година. А Дедо Мраз мора да дојде за новата година. Нели така, Црвенкапче? Па нели сите бевме умни и писма му подаривме. Да, сите бевме умни. Ајде да побрзаме. Ајде да побрзаме. Црвенкапа и волкот одеа и стаса до волшебната куќа, а таму живееше баба ѝ. Леле, дали да ви ја кажам големата тајна? Да ви ја кажам? Да се помислам малку. Сепак, не ви ја кажувам. Ама, вие сте умни дечиња. Сепак ќе ви ја кажам тајната. Дедо Мраз и на гости кај баба ѝ. Знаете која баба, нели? Кај баба и на Црвенкапа. Ви молам, не и кажувајте на Црвенкапа, а и на волкот. Сега, ајде сите заедно да запееме една песничка за Дедо Мраз. Ваши? Дедо Мраз, отдалеку иде, тој за нова година гости ке ни биде. Дедо Мраз, отдалеку иде, тој за нова година гости ке ни биде. Из планини
Здраво, другарчиня! І тебе здраво, Црвенкавче здраво, Волку здраво, здраво, здраво насіте, другарчиня. Яс, і баба Мразиця ви чекаме цел день. Хо-хо-хо-хо! Колку убава слика, срекна Црвенкава, добар Волчко, но і вие, другарчиня. Хо-хо! Много ви благодарам за убавата песна и за прекрасните писма. Хо-хо! Мили мои, най-мили дечиња, јас, стариот и добар Дедо Мраз, заедно со сите, оваа приказна од се срце ви ја подарувам. Тоа е мојот новогодишен подарок. Но, морам да ви кажам, многу ве сакам, многу. И сега, како што е редот, ќе ви ја кажам најубавата, највистинската новогодишна честитка. Најмили, највредни, најдобри и најумни дечиња, ви посакувам среќна, нова и весела година. Да бидете сладки и умни, вредни и медени. Хо-хо-хо! Да ги слушате мама, тато, баба, дедо, учителките, а и тие исто да ве слушаат вас. Хо-хо! Големи да пораснете, срекни и радосни, цела година да ми бидете. Така, сега мислам дека е време да ја прославиме новата година. Хо-хо-хо! И така, другарчиња, за оваа нова година јас ви ја подарувам оваа прекрасна приказна. Вие секако раскажете ја на некој друг и да не заборавиме. Културно е да се честита нова година. Епа, ајде да бидеме и ние културни, по бон-тон се разбира. Среќна нова година ви посакува Смешко. Се гледаме дури следната година. Хо-хо-хо! Па тоа е многу близко. Тропа на секоја врата. Слушнете,